Здраво, јас сум Александра и со ова видео ќе ви покажам на кој начин ги користам социјалните мрежи. Секојдневно ги користам апликациите Facebook, Messenger, Instagram, Netflix и во последно време Pinterest. Најчесто ја користам апликацијата Instagram, бидејќи таму можам да најдам информации од сите области кои што ме интересираат, како и комуникација со пријатели, споделување на лични фотографии и видеа и интереси. Јас лично често објавувам на Instagram Story или Facebook постови со новости за екологија и глобално затоплување, како и интересни и мокни цитати. Не е важна бројката на личностите кои што не следат, важно е влијанието кое го оставаме со информациите кои што ги споделуваме. Социјалните мрежи исто така ги користам со цел да направам некаква промена во околината во која што живеам. Им испраќам пораки на општините, најчесто на општина Карпош, со дадена фотографија од проблемот, тие најчесто ми испраќаат одговор и се погрижуваат за истиот. Се надевам дека сите ги користите социјалните мрежи правилно со цел да се едуцирате себе си, да се пронајдете себе си, како што јас се пронајдов во екологијата.